Група граѓани го демонстрираа незадоволството од влегувањето во собраниска процедура на договорот со Грција. Додека во законодавниот дом пратениците одлучуваа за законот, демонстрантите со песни, пароли и извици се противеа на одлуката на парламентарното мнозинство. Протестот почна предпладне, а половина час подоцна еден од предводниците на протестот ги повика луѓето да се упатат кон централниот штаб на ВМРО-ДПМН. Ги прашавме граѓаните зошто одат да протестираат и пред седиштето на најголемата опозицијска партија во земјата. Протестирате тука, но сега се упатувате кон штабот на ВМРО-ДПМН. Зошто? Да бараме подршка од партијата. Као она национална партија би требало да не подржи. Седиштето на ВМРО-ДПМН исто така беше под силно полициско обезбедување. Кордон од полициски службеници обезбедуваше зградата уште пред да дојдат демонстрантите. Таму пристигнаа пеејќи ја државната химна. Во разговор за еден ТВ дел од луѓето кои протестира изразија незадоволство од односот на партијата кон нив, бидејќи досега не им дале подршка преку нивните функционери. Тие составија тим од неколку представници кои побараа да влезат на разговор со председателот на партијата Христијан Мицковски. Побара делегација формирана од тука, народна делегација, да се сретне со него и да побара да го напуштат собранието и да се придружат на народот во одбрана на Македонија и македонските национални и државни интереси. Мора да добиеме, ако не книшките знаат кај ќе ги собираат. Ќе ги дадеме сите. Не можат они да не лажат ако седнале на убавите фотели. Прашање е за државата, прашање е за нашата иднина и за нашите деца и внуци. Ова не е ВМРО, натрешна македонска организација, не! Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски ги примил представниците при што им напоменал дека ги подржува нивните протести, но пратениците од партијата нема да им се приклучат на улиците, туку ќе действуваат од собранието. Демонстрантите од седиштето на опозицијската партија подоцна повторно продолжија да протестираат пред законодавниот дом. Незадоволството граѓаните го изразуваат веќе неколку денови поточно од потпишувањето на договорот со кој се стави крај на речиси 3 деценискиот спор за името меѓу Македонија и Грција.